Организаторот на контрапротестите пред Уставниот суд Стефчо Јакимовски им се заблагодари на граѓаните за, како што рече тој, заштитата на Уставниот суд од луѓето кои со сила се обидуваа да ја преземат оваа институција. Тој рече дека граѓаните знаат да ги заштитат институциите, исто како што институциите знаат да ги штитат граѓаните, но не даде одговор зошто не го заштити и МВР кога се протестираше пред оваа институција. На дело се покажа колку е голема и нераскинлива врската меѓу институциите и македонските граѓани. Се виде дека во клучните моменти, како што државните институции ги штитат интересите на граѓаните, така и граѓаните знаат да се одолжат кога треба јасно и недвосмислено да ги заштитат институциите и тие кои што работат токму во овие институции. Зошто не го бранавте Министерството за внатрешни работи кога се протестираше пред? Вака сега да ви кажам, многу посмешно е што Министерот за внатрешни работи вчера беше во групата која што протестира и која што сака да го завземе Уставниот суд. Наместо Министерот за внатрешни работи, наместо граѓаните да го прават тоа, односно да го штитат Уставниот суд, требаше тоа да биде токму министерот за внатрешни работи со неговите сили распореден и да нема потреба од било какви граѓани да го штитат Уставниот суд на Република Македонија. Јакимовски одби да ја коментира одлуката на Уставниот суд со која председателот на државата ќе може да помилува педофилија и лица обвинети за изборен криминал. Ние му поставивме и друго прашање на Јакимовски. Што ако некој член од вашето семејство биде жртва на сексуално малтретирање, како да кажам, и криминалецот се амнестира од председателот, како би се осеќале? Вие ги мешате работите. Овде зборуваме за право. Значи, Уставниот суд е должен да одлучува согласно правото, согласно Уставот на Република Македонија. А потоа председателот на државата носи и политичка одлука. И тогаш можеме да отвориме политичка дебата. Дали тоа е добро да се вршат одредени помилувања и не, и од председателот зависи дали таква работа ќе прави или не, и во зависност од тоа какви потези и кого све ќе помилува, председателот ќе зависи нормално и неговиот рейтинг. Тоа значи во негова надлежност. Од друга страна, според СДСМ, одлуката на Уставниот суд, како што велат, потврдила дека Никола Груевски и ВМРО ДПМН не само што ги краделе парите на граѓаните, туку го украле и нивното право на глас. Во меѓувреме од ВМРО ДПМН велат дека притисокот кој го прави СДСМ врз Уставниот суд е срамен. Оттаму велат дека со овие одлуки СДСМ покажува дека кога ќе биде на власт, ќе инсталира тоталитарен систем. Одуј велат дека ги изгласале промените на законот за помилување во 2009 година и дека се уште го имаат истиот став, а лидерот на ДПА Мендух Тачи смета дека ваквата одлука е сигнал за нефункционирање на институциите. Сметам дека ова е сигнал дека институциите тука не функционираат независно. Прво политиката дава ингеренција, потоа политиката добива ингеренција и постапувајќи вака, стигнавме до оваа ситуација. Во врска со одлуката на Уставниот суд реагираа и од движењето БЕСА и од НДП. Според нив, оваа одлука е еден од најголемите удари за правниот систем во Македонија.